Од можни 14 сорти на ориз, колку што експериментално се одгледуваа на кочанските полиња, три се покажале како исклучително добри. Тоа се сортите Еора, Хавелде и Ѓонин. Имаат најпрво добри рандмани при белење на оризот, даваат повисоки проценти од стандардната сорта Сан Андреа. Сите сорти се со пократка вегетација, а исто така и се со поцврсто стебло, не полегнуваат и при полоши услови. Трите сорти ориз, Гала, Халибеј и Ѓонен, заедно со резултатите од испитувањата, се доставени до Комисијата за признавање нови сорти при Управата за семе и саден материјал, кои веќе се признаени и се очекува да бидат влезени во редовно производство на полињата во Македонија од наредната производствена сезона. Инаку, експерименталните сорти на ориз првпат беа донесени во Македонија со посредство на агенцијата Тика, а во проектот беа вклучени 120 индивидуални земјоделци кои добија семенски материјал за три сорти на ориз. Останатите 11 сорти се одгледуваа на оделот за ориз при Земјоделскиот институт во Кочани.